Почитувани, добродојдовте во најновото издание на Самовистина. Изборната кампања за предстојните локални избори почна со засилено темпо. По тој повод во нашето студио имаме соочување на двајца кандидати, овој пат од Општина Прилеп. Станува збор за господинот Горан Сугаревски од СДСМ и Жарко Стевановски, независен кандидат. Добродојдовте во студиото на Канал 5. Добро ве најдовме, благодариме на поканата. Само да ги информирам гледачите дека поканет во емисијата беше и кандидатот од ВМРО ДПМН Борче Јовчевски, но тој ја одби нашата покана, тоа е што ја предложуваме ние понатаму. Господин Сугаревски, ќе почнам со вас. Вие бевте министер за транспорт и врски, потоа директор на Царина, сега претендирате да станете кандидатко на градот Прилеп. Некој би рекол од авион во автомобил, навредливо е да се каже од конј на магаре, сметате ли дека е така? И што е тоа како прав прилепчанец, што ве нервирало од секогаш во Прилеп? Што е тоа што би го променила? Прво, благодарам за поканата. Второ, сакам да го изразам што тоа е тоа жалење што кандидатот на ВМРО ДПМН, господинот Борче Јовчевски, кој, иако предходно и кажав дека сите мои конкуренти исклучително ги почитувам, не собраја сила да дојдат денес на емисија и да размениме одредени аргументи, ставови и мислења кои што се пласираат на разноразни Facebook страници и едноставно граѓаните тука да видат кој за што се залага за својата општина, односно за општина Прилеп. Но како и да е, еве тука сме со Жарко, ќе разговараме со аргументи, со дебата, мислам дека можеме да направиме добра емисија. Околу тоа, околу вашето поставено прашање, одма ќе одговорам. Значи, мене ми е чест и задоволство да видам кандидат за градоначалник, испуштив тен на работа и претходно 9 години бев пратеник во Собранијето на Република Македонија. Понатаму бев министер за транспорт и врски, последно директор на Царинската управа. И ќе кажам вака. Значи, сето моје знаење и искуство кое што го имам собрано од законодавната извршната власт или генерално од централната власт, сакам да го спроведам во Прилеп, во мојот роден град, кога премногу го сакам. И градот, и прилепчани, и мислам дека навистина со тоа искуство кое што го поседувам, посебно во делот на надлежностите кои што има локалната самоуправа на Прилеп, во целост и ќе го спроведам. Имаме, мислам дека, одлична листа советничка, имаме одлична изработена програма, која што ќе ја презентираме во овие 20-тина дена, дури трае изборната кампања, и сметам навистина дека вистински, сериозно, посветено, со многу работа, можам да допринесам да Прилеп навистина биде едно од најдобрите места за живеење. Што е тоа што највеќе ве нервирало како прав прилепчанец во општина Прилеп? Од секогаш зборувам. Не, го сакам премногу градот за да размислувам што е она што ме нервира. Мислам дека секогаш и работи за кој што е. Генерално сме изразувале некаков си револт или било што, бараме начин како тоа да се подобри. Нема некоја исклучивост во делот на тоа дека ова ме нервира и заради тоа едноставно поднесов кандидатура за градоначалник, туку едноставно сметам дека и оние постоечки состојби за кои што сметам дека се дели и добри, треба уште да бидат подобрени, а дел оние кои што се во одредено статус кво, мислам дека треба да ги мрднеме од мртва точка и да направиме сериозен исчекор во делот на подобрувањето состојбите таму. И се разбира, мислам дека тоа јас, мојот тим и сите луѓе, бидејќи во сите изјави кои што ги давам, сметам дека ќе бидам градоначалник на сите. И мислам дека и ова не е куртоазно и декларативно само, бидејќи сметам дека сите мислечки умови кои што ги има доста таму, ќе останат таму да работат заедно со мене, се со цел да го направиме стварно подобро место за живеење Прилеп. Така, да го чуеме и вашиот против кандидат Жарко Стевановски. Вие сте настапувате новие локални избори како независен кандидат, по професија сте адвокат, да. Но на јавноста сте и познати како еден од предводниците на Шарината револуција. Ваш е еден од заштитните знаци на Шарините, че си лежите. Си легна, али? Да, си легна по кукни притвори и со ослободителни пресуди, делумно незавршени судски постапки, чиј исход се гледа. Видете, од последните 7-8 години, покрај мојата адвокатска професија, имав себе си поставив задача да ги анализирам, да го анализирам работењето на тогашната власт, последните 4 години, на актуелната власт. И навистина, за разлика еве од Горан, мене има многу работи кои ме нервираат, например, некадарноста на раководните лица кои се поставени и треба да послужат како пример за тоа како треба да се работи со јавните предпријатија, со локалната самоуправа. Начинот на кој што го промовираме во градот во секој поглед, сметам дека
не заслужува вакво раководство, како изминатите 4 години, да не зборувам за предходното раководство во времето на режимот. Не дека работите се до толку лоши, но навистина работите изминатите, посебно изминатите 5-6 години, се уназадуваат, наместо да се унапредуваат, и затоа мојата задача беше преку една таква анализа на севкупното работење на локалната самоуправа, да пробам да поставам еден сосема поинаков концепт, врз основа на кој треба да се градат првин темелите за нормално функционално работење на општината, а потоа да одиме кон популистички ветувања кон граѓаните за кружни текови, за асфалтирање на улици, нешто што е должност на локалната самоуправа. И од тие причини одлучив од пред година и пол да се да излезам од Социјалдемократскиот сојуз како до тогашен член и партиски активист, и одлучив да си го соберам сиот свој потенцијал од познаници и од опружувањето, и да пробам да променам нешто. Во крајна линија, сакам моето дете утре, кога шета низ Прилеп, да слуша убави работи и за придонесот кој јас сум пробал да го направам за градот. Може кратко тука да... Добро. Сакам, тоа е мала реплика, да реплицирам, бидејќи против кандидатот спомна едни 4 години, други, значи се вкупно 8. Мислам дека својвидната разлика меѓу последните 4 и предходните 4 е многу евидентна таму. Тоа можеме да го видиме и во бројки, и во податоци. Може би има одредени познавања тој во делот на поставеността таму. Меѓутоа, ако гледаме во делот на она што значи инвестирање, апсолутно мислам дека е огромна разликата, бројките се неумољливи, и во делот на локалната самоуправа, меѓутоа и во делот на јавните предпријатија, каде што навистина во последните 4 години сериозен исчекор има во делот на инвестирање и од страна на локалната самоуправа, но се разбира и од јавните предпријатија. Тука пред се мислам на јавното предпријатие Водовод и канализација, јавното предпријатие Комуналец. Тоа го имаме со бројки. Јас не знам колку ќе ни дозволи емисија и тоа да го презентираме, бидејќи треба, бидејќи навистина имаме и работи кои што треба да ги доловиме до граѓаните за она што во наредните 4 години разместуваме. Меѓутоа, сум на располагање дел и од бројките кои што навистина вклучително тука која додадам и централната власт, мислам дека имаме сериозен исчекор. Не велам дека немало слабости и пропусти, напротив, сметам дека во однос на тие години, како што спомна и Жаре од времето на режимот, мислам дека има сериозен исчекор. Пак ќе кажам, може би со одредени пропусти и слабости, но навистина мислам дека е создаден одреден пат врз база на кој што се разбира. Добро, за тоа ќе разговараме период подоцна, да се направи. Само да се навратам на тоа што го работел господинот Стевановски и искористил позицијата на адвокат и поднесовте голем број на кривични пријави. Точно. Во предходниот период се процесуирале тие, дали беа само за претходната власт или за видите, изова? Видете, очигледно наследивме едно судство, јавно обвинителство, и при промена на власта очигледно си ги променивме улогите. Голем дел од постапките, од кривичните постапки кои беа поведени пред основното јавно обвинителство, се процесуирани пред Основен суд Прилеп. Поголем дел завршија со ослободителни пресуди, токму ради несоодветните обвинителни акти од страна на основното јавно обвинителство. За кривични дела кои и за обичен граѓанин беа евидентни дека се сторени од тогашните носители на јавни функции, така да сум апсолутно разочаран по однос на начинот на процесуирање на постапките за утврдување на одговорност на претходното локално раководство. Добро. Господине Сугаревски, зошто ја напуштивте позицијата виде директор на Царина? Дали оваа позиција сега за која претендирате е посладка? Апсолутно не, бидејќи на почетокот кажав, за мене е ова сериозен предвизит, може би една од најважните политички битки во мојот живот. Царинската управа е инаку одлично место. Можам да потенцирам една ситуација каде што и задоволството да го искажам, бидејќи во првиот квартал, кога бев директор на Царинската управа, 10% се поголеми приходите од 2019 година. Значи не во 2020, кога е ковид кризата и сега е ковид криза, туку и од 2019 година, кога немаше ковид криза. Така да, ако Царинската управа и Управата за јавни приходи се еден од најголемите прибирачи на даноци, на средства во државниот буџет, мислам дека тој дел на задоволство можам да го изразам. Можам да потенцирам и следно. Дека со Европската Унија може би е прва институција Царинската управа која што утре може да почне преговори. Можете секој во деловната заедница да прашате и во коморите, стопански, во трите комори,
како функционира Царинската управа. Значи, има перфектни односи со Царинската управа. Односите внатре практично беа поставени во еден сегмент како што и планирав да бидат поставени, така да апсолутно не го напуштив заради некакви други причини, освен предизвикот дека треба да го дам она што за кое што сум работил изминатите 2-13 години на централно ниво, односно во законодавната и извршната власт, и сето искуство кое што го имам да го внесам во делот на локалната самоуправа. Знаете дека посебно Министерувањето за транспорт и врски, што значи за урбанизмот, кој што е една од клучните елементи на работењето на локалната самоуправа, и со цело моје знаење, како што кажав, и вештини кои што ги имам, сметам дека навистина можам да помогнам дел од состојбите кои што се врзани во тој дел, каде што навистина поголеми исчекори треба да се направат, посебно во делот на носењето на генералниот урбанистички план, кој што има еден плански период од 2023 година, неколку детални планови кои што се исклучително битни за стопанството и за граѓаните, мислам навистина дека можам да допринесам. Меѓутоа сето тоа, кога го врзиме, станува збор за со сериозна достапност и комуникација со граѓаните. Господине Ставановски, што е тоа еве што ве инспирираше, предизвика да станете кандидат за градоначалник, и сметате ли дека имате шанси како независен кандидат да победите без политичка, односно партиска позадина? Еве, рековте дека сте го напуштили. Видете, апсолутно сметам дека прилепчани знаат да изненадат секогаш кога за тоа има насушна потреба, како што е во случајот. Јас внимателно го следев Горан по однос на делот околу вложувањата на сиот свој потенцијал за подобрување на условите за живот на граѓаните во Прилеп, но мора да потенцирам дека во последните 4 години, еве баш пред некој ден на еден од локалните медиуми гостуваше, впрочем и е кандидат за градоначалник од редовите на ЛДП и Дом, поранешниот директор на јавното предпријатие за просторно и урбанистичко планирање, кој категорично тврди дека си заминал од таа позиција токму ради тоа што во делот на урбанизмот се вршеле груби нарачки од страна на поединци за донесување на детални урбанистички планови. Тоа не е нешто што не е непознато и за претходните власти. Во текот на моето работење, јас работам со проблематиката на граѓаните. Се соочувам со секакви административни постапки и не можете да замислите во која мера, затоа сметам дека треба да се почне од основите. Првин да тргнеме од себе и што треба ние да промениме како општинска администрација и како локално раководство на Општина Прилеп, па да поставиме пример за останатите да го следат. Во делот на урбанизмот, во изминатите 4 години во Прилеп се нерешени преку 2500 предмети. Побарања за легализација, побарања за доградби, тоа е катастрофално. Ако ништо друго, барем во претходниот систем, кој тоаш го нарекувавме режим, по 100 барања беа реализирани, односно беше одговарано на 100 барања на граѓани секоја недела. Тоа не се прави? Денес апсолутно, значи, одделението за урбанизам во Прилеп, сигурен сум дека ќе се согласи и Горан со мене, од не знам кои причини, е во сериозен застој. Зошто е тоа така? Не знам зошто е тоа така. Знам дека решенијата се премногу едноставни за да ги комплицираме на таков начин за 2500 предмети да останат нерешени во делот на урбанизмот. На таков начин ги кочиме и стопанствениците околу остварување на своите зацртани проекти и бизнис проекти. Сметам дека треба да тргнеме пред се од себе, па после да тргнеме во решавање на проблемите на останатите прашања. Вака, добро, позволите. Прво, и да имало некогаш поплаки или не само за општина Прилеп, генерално, сакам да, имајќи во предвид дека бев и министер за транспорт и врски, слушајќи ги и општините како зборуваат и голем дел на поединци, и сега го слушам и Жаре, дојдовме до ситуација, се разбира да менуваме одредени работи. Кога бев министер, се донесе еден од клучните закони, кои што се исклучително битни за урбанизмот и градежништвото, а тоа е Законот за урбанистичко планирање. На тој начин, со тие решенија кои што се донесени таму, со правилникот кој што министерот Бочварски кој што дојде после мене, мислам дека навистина направивме исчекор во делот на поедноставување на одредени постапки кои што треба да се случуваат таму. Е, сега останува да оваа власт централна, заедно се разбира и со опозицијата, се надевам, кога донесе и вториот клучен закон, кој што е исклучително битен за урбанизмот и градежништвото, тоа е Законот за градење, во кој што, како и во Законот за урбанистичко планирање, учествуваја сите засегнати страни, од типот на не знам, комори, невладини организации и така натаму,
луѓе од Фелата. И со тие два закони мислам дека тука сериозен исчекор треба да се направи во делот на поедноставување на процедурите. Меѓутоа, ако е врзано со кадровските решенија и со тие работи, факт е дека секој иди на работа, да си го одработи своето работно време, се разбира да и да испорача она кое што го бараат граѓаните. Јас, не само како што го спомнав и генералниот урбанистички план. Ја не знам конкретно Жарко посочи за некакви нарачки. Имате сознание за ова, не ја гледав емисијата каде што против кандидатот и директор тогаше на јавното претпријатие за урбанистички планови гостувал во таа емисија, меѓутоа тој бил директор, можел да се соочи проблемот и на крају можел да излези во јавност или не знам да пријави некаде дека му се случува тоа. Затоа велам, една од клучните елементи на работењето на локалната самоуправа и урбанизот. И можеме ние овде не една, две емисии да потрошиме и да разговараме за тој дел. Затоа што тоа ги засегнува и стопанството, се разбира ги засегнува и граѓаните. Јас се надевам дека и за тел, затоа и неслучајно кажав, дека не може се да биде идеално и совршено, меѓутоа онаму каде што има одредени слабости и пропусти, може сериозно посветено да се работи на нив, клучително со овие алатки, значи на законски, подзаконски акти. Добро, законите да знаеме дека. Не, во ред. Меѓутоа не, тој е донесен пред година дена во сила влезе, значи не е пред 10 или повеќе. И со добра посветеност, со добра организација, исто едно од темите претпоставувам и дивите градби ќе бидат. Така, за тоа ќе. Така, и за тоа и за во тој дел можам да потенцирам. Да. И затоа сметам дека со добра организираност, целосна, мислам дека и на оделението секторот за урбанизам во општината, но и за јавното претпријатие за урбанистички планови, можеме да направиме сериозен исчекор. Добро, пред да поминеме на темите кои што ги загрижуваат најмногу граѓаните на Прилеп, иако се ова локални избори, неизбежни се темите кои за сега и се поврзани со Македонија, како гледате на договорите со Грција и Бугарија? Значи, делот на Преспанскиот договор сум го поддржал јавно и со излегување на референдум и со тоа, затоа што за мене членството во НАТО пред се, значи беше многу јасно и јас бев еден од тие луѓе кои што уште од 2008 година кога бев платен и бев во комисиите за соработка со НАТО. Моите ставови се многу јасни, така да во тој дел апсолутно немав никаква дилема. Добро, ова што се случува сега со Бугарија? Во делот со Бугарија исто така, не знам, може ви и сте читале одредени постови кои што ги имав напишано во периодот помеѓу министер за транспорт и директор на Царинската управа, многу јасно кажав, значи Македонија апсолутно ги исполни сите услови за членство во ЕУ, го нема прекршено договорот за добрососедство, пријателство и соработка со Република Бугарија и апсолутно сметам дека не сме и Бугарија да стои на патот на она што значи кочење на евроинтеграцијските процеси на Македонија. Македонија не го прекрши на овој начин како што е поставена работата, Бугарија го прекршува тој дел на договорот, така да апсолутно мислам дека низ периодот кој што следи сега има избори и кај нас, има избори и во Република ОВ, после тоа може да продолжат преговорите, меѓутоа Македонија сигурно нема да биде она подредена држава во тие преговори. Апсолутно мислам дека и декларацијата која што е изгласана во собранието од страна на сите политички партии многу јасно кажува дека си постојат црвени линии од кои што никој нема да отстапи. Господине Ставановски, зорам вие како жител на Прилеп, евентуален татко на овој град на хероите, се согласувате да се брише дефиницијата за главен фашистички окупатор во втората светска војна Бугарија? Абсолютно не. Мислам дека на таков начин ние би станале првиот пример во светот, врз основа на кој би се градела некоја, не знам, може би идна некоја политика меѓу државите, но никако не можам да го прифатам фактот дека историските факти се подложни на менување, на бришење, на начин на кој што го промовира премиерот. Да бидам искрен, без разлика дали ќе видам татко на Прилеп или не, делот со етничката листа која ќе влезе во Советот на Општина Прилеп, во никој случај никогаш нема да поддржи, пошто менувањето на одредени зборови пред зборот бугарски, како што е фашистички, треба да поминат со одлуки на советите на локалните самоуправи. Никогаш нашите советници нема да поддржат бришење на тие зборови од спомен плочите на спомен обележијата во Прилеп. Така, но пред да влеземе во Европската Унија, да кажам, мораме да ги решиме и внатрешните проблеми. Комуналната хигиена и чистотата на Прилеп се детектираат како едни од најгорливите проблеми со кои се соочува општината. Како планирате, господине Согаревски, да ставите крај на овие проблеми и дали има недостаток на работници во комуналната хигиена или пак не си ја вршат својата работа? Прво, мислам дека во изминатите 4 години тоа го потенцирав и претходно, мислам дека сериозна сума на средства се инвестирани во делот на
на јавното предпријатие, посебно зборуваме за комуналец, она како бројки кои што ги имаме некаде преку 40 милиони денари, околу 650.000 евра, по сите основи, сега јас можам и тука и да ги и наредам во се што е инвестирано таму, меѓутоа сметам дека со поставеноста во изминатиот период се покажа дека не фалат работници таму, туку мислам дека организацијата сега е добро поставена, иако зборувам и од аспект на три основни работи кои што се поврзани со работењето на јавното предпријатие Комуналец, тоа е прво, значи подигање на сметот, второ е селекцијата на отпадот и трето е депонијата. Второ го имаме делот на паркови зеленила, за кои што мислам дека и со примери последнава година се покажува грижата на тоа јавно предпријатие во делот на парковите зеленилата кои што се поставуваат, зелената површина во делот на општина Прилеп. И трето е одржување на делот на јавното приватно партнерство кое што се прави со одреден оперативен план и мислам дека на тој начин ќе се направи се да во концептот кој што го имам јас да тоа јавно предпријатие заедно се разбира со општинската администрација која што очекувам да биде силно ефикасна, што е многу битно за нас, да навистина направиме сериозни чекори во делот на подобрување на хигиената и чистотата во општина Прилеп. Иако сметам дека не е толку ситуацијата алармантна и лоша колку што некој се обидува посебно во овој период со туркање на одредени контејнери да ја прикажи дека е лоша. Добро, тоа е проблем во целата држава, господине Стебановски, вие што во тој дел апсолутно не се согласувам со Горан од причини што со лични примери можам да посочам дека активноста на предметите против јавното комунално предпријатие како по основ на исплата на плати и на доместоци, разлика во исплата на доместоци и плати од страна на вработените, така и по однос на одржување на комуналниот ред и хигиена во градот, во ништо не се променети апсолутно, може да се каже дека се и влошени. Во таа смисла промовираме проекти од екологија, се залагаме за чиста животна средина, набавивме и мерна станица за мерење на амбиенталниот воздух, а не го решивме најгорливото прашање, тоа е депонијата Алинци. Таму која таа депонија ќе се запали, два месеци прилепчани дишиме не знам каков чат и каков воздух. Во таа смисла, предходната локална власт, неактуелната, имаше инвестирано околу половина милион евра за изградба на објект за секундарна селекција на отпад. Тој објект не се продолжи со негова реализација, отприлика треба да се инвестира уште отприлика толку. Набавена беше и линија за селекција на отпад. Не знам каде е таа линија. Знам дека се води некоја постапка против претходниот директор, но знам дека за многу мали средства издвоени од буџетот на локалната самоуправа можеме да тргнеме од основата која не загрижува, тоа е депонијата Алинци. Не би се согласил во делот за примарната селекција на отпад од причини што на граѓаните уште од 2013 им се поделени канти за селекција на отпад, а отпадот се собира во едно исто возило за собирање на отпад. Возниот парк за собирање на отпад е толку стар што по улиците добиваме како да ви кажам токсични бомби. Исцедоци има од присобирањето на смет, улиците потоа не се чистат, не се мијат. И предходниот пат и овој пат во нашата програма предвидуваме по однос на зимското одржување на улиците, предвидуваме формирање на зимска служба. Видете, една постапка за јавна набавка за едногодишно одржување, зимско одржување на улиците во Прилеп, чини отприлика 230.000 евра. Значи, не пол милион, односно милион евра се трошат само по тој основ за 4 години. Кога би се формирала една таква зимска служба, набавка на такви возила што би го одржувале и обслужувале целиот град, би изнесувала колку едногодишна јавна набавка за зимско одржување. Впрочем, никој од досегашните власти од надзор, при вршење на надзорот не се најде за сходно да провери што е тоа што се фрла низ улиците, дали тоа е јаловината од рудниците, од околните рудници во Прилеп, кој потоа ние го дишиме без бенефициран стаж, или тоа е толку за 230.000 евра, толку можеме да добиеме. И потоа улиците не се чистат повторно.
Да, го споменавте. Да, значи, се извинувам, мора. Значи, ја ве ги имам пред мен инвестициите кои што се направени во период од 4 години. Јас пробам овде, морам да потенцирам една работа. Општина Прилеп. Значи, од независноста на Македонија се 30 години сега поминати. Значи, зборувам за 4 години. Ако Ишчекоро прв се направил пред 4 години во набавка, еве, имаме дел на специјални возила, имаме за садови за собирање смет, балирање по јавно прометни површини и домаќинства. Имаме опрема за одржување хигиена и паркови. Значи, на јавно прометните површини. Значи, кога ќе го собериш цел рекапитулар, тој иди некаде 656.000. Значи, не велам јас дека е ова премногу, меѓутоа, од друга страна, 26 години, Обштината колку инвестирала, еве, нека излези податок, во озборуваме во ова предпријатие, со се бидеќи ова предпријатие, клучна талака за хигиената во Прилеп. И тука... Дека треба да се работи на подигнување на јавната свест? Значи, абсолютно, да, меѓутоа, зборувам јас од аспект, но инако подигнуваат јавната свест, може би прво. Меѓутоа, во делот на инвестирање, еве, точно податок ви давам овде, што е сте направено во овие 4 години. Да видиме на кој начин се... Оти видете, таму работат преку 400 луѓе во јавното комунално предпријатие Комуналец. Мислам дека од кадровски аспект не фалат многу луѓе таму. Тоа значи е доволно. И затоа, во изминатиот период, кога не се инвестирало прво ваква, се согласувам со вас абсолютно дека јавната свест е прво, на прво место во тој дел. Меѓутоа, потребна е и опрема за тие луѓе да можат да работат. А тоа, посебно во последниве години, е инвестирано. Не предходно. Добре, јас не знам што правели, как Горан Ботридов, не знам дали имаш податок дека 65.000 жители во Обштина Прилеп располага со 450 контейнери по улиците. Тоа е, мислам, поразителен податок. Реалноста е таа, не спорам дека се инвестирало во тоа јавно предпријатие, абсолютно. Начинот и намената на тие средства навистина се само поради гол популизам. Ништо друго, абсолютно. Да. Значи, ние го имаме најбитното прашање нерешено, тоа е депонијата Алинци. Тоа беше горливо прашање и во предходната власт, и за време на сегашната власт. И реално, ако сакаме да нашите деца да растат тука, во здрава животна средина... Предходната власт, извини, во 2005 година дека таму фабрика за ѓубре ќе се глад... На тоа и ги допобедија изборите. Не, во 2005 година ги добија. Лажејќи дека таја предходна власт точно, тогаш, ќе предпоставувам дека се сеќаваш нове спект. Да, абсолютно. Јас борувам. Значи, ако имаме некаде над... Ке се согласам во тој дел дека дополнителни инвестирања треба и во контейнери се. Меѓутоа, ако се некаде колку се во Прилеп, над 400 улици се сигурно предпоставувам, да, така? Да. Значи, дополнително, меѓутоа мора одредени чекор. Јас ја го знам точно и директорот на кој начин функционира и сум убеден дека со неговата посветеност која што има во и ја покажа во периодов и претходно директорите се разбира, кој што беа, мислам дека навистина одиме во добра насока на тоа како треба да изгледа комуналната хигиена во Прилеп и се разбира колку треба да биде чист Прилеп. Апсолутно, апсолутно не се тука... согласувам во тој дел. Апсолутно. Хигиената во градот е толку запоставена, што единствено нешто што можеме да си го препишиме околу набавката на едно-две поточно возила за собирање на отпад, нови, и тоа е се. Неколку метларки кои се нефункционални, и тоа е се што можеме да се пофалиме по однос на ово јавно предпријатие. Реалноста е дека надвор е валкано гора. Се чисти еднаш во месецот, гледаме, булеварот се чисти со вода. Праксата е таква. При спроведување на проекти за нови зелени површини, сепак оставаме на некои застарени модели, наместо да се инсталира систем капка по капка, ние ги имаме 5 вработени во паркот пред судот со едно црево. Реалноста е таа. Има доволно капацитет јавното предпријатие да спроведи по-модерни и подобри мерки за да можеме сите да го видиме бенефитот од неговата работа. Што комунално предпријатие постои со години. Ако се чекало во последните 4 години се да се инвестира, се со цел да тоа велам, мора одредени чекори да има. Да, дали сакам јас да биде почист градот и се апсолутно и не постои таков што не сакам. Меѓутоа јас и ти сите треба да поработиме и на свеста дека не да биде онај муабето, ако поидиш во Германија, не, Горан, дека Ливчево нема нашите, да го фрлиш. Нашите граѓани се свесни, токму во тој дел. Кога ние можеме од автобус да се симниме во некој од европските метрополи и
паковката од од да, краната, да ја зачуваме, да ја зачуваме или во нас, или во Прилеп, да ја фрлиме, да, во Македонија да ја фрлиме, тоа е нешто треба да не поптикни, кога гледаме дека се тоа велам, двата клучни услови, јас мислам дека се исполнува, тоа е подигањето на свеста и инвестирањето во ова јавно комунално претпријатие. Јас слушнав и дека санкциите се проблем во моментов, но не треба секогаш вината да се префрла на претходната власт, треба. Не, апсолутно не префрлам, туку за исчекор зборувам од оваа власт, не ти ја спомнав претходната власт. Так, за оваа тема и за проблемот со закономањето. Ако имаше некој да спомни претходната власт, господинот Јовчевски требаше да биде присутен, бидејќи критиката, и ова ќе го потенцирам неколку пати во емисијата, жалам што не е денес тука, за да навистина размениме. Може би со Жарко и за одредени ставови имаме исти мислења, може би не, меѓутоа таму кореспондира со дело на нивните ставови. Да, за сите останати теми продолжуваме по рекламите.